Штипска кардиологија и физикално не примаат пациенти. Персоналот на кардиологија е во превентивна изолација. Тестирањето ќе покажат дали има позитивни или сите за неколку дена ќе продолжат со работа. Во меѓувреме, пациентите од целиот регион се испраќаат на клиниката за кардиологија во Скопје. Потешка е состојбата со одделението за физикална терапија. Таму позитивни на коронавирус се сите тројца лекари и уште двајца од персоналот. Сега се прават планови што со десетмината пациенти што се лекуваат на ова одделение. И по нивна проценка ќе процениме дали ќе може да остана со оглед на диагнозата и клиничката слика која ќе имат и понатаму, бидејќи сестрите се таму, тие ќе останат на работа, да и понатаму прават третмани на физикална терапија или доколку што е многу пожелно, може да бидат испишени на домашно лекување, да бидат испишени па да ги испразниме одел за физикална терапија. Вчера е потпишен договорот за централен довод на кислород во модуларната болница во Штип. Со тоа се отстранет и пречките таа да биде ставена во функција. За сега не се знае дали почнувањето со работа на модуларната болница ќе значи и почеток на реконструкцијата на зградата на инфективното одделение, бидејќи во март бројот на хоспитализирани пораснал за 30% во однос на предходните два месеци. Реконструкцијата и на инфективното одделение може да почне кај се додека е создадат услови да можеме да го завршиме оној градежниот дел. Порастот на бројките вчера состанок одржаа кризните штабови на повеќе општини од регионот. Главни заклучоци се да се заострат контролите во угостителските објекти, транспортот на работниците и градските пазари.